20 години од прогласувањето на независноста на Македонија свечено ќе биде одбележана со централна прослава во Скопје. Прославата ќе биде под мотото 20 години државност, 20 години независна Македонија, заедно под едно сонце. Прославата ќе почне во 18 часот пред парламентот, каде што собранискиот председател Трајко Велјановски ќе ја предаде декларацијата за независност од 1991 година на гардата на Република Македонија. Со свечено дефиле низ портата Македонија и камениот мост, декларацијата ќе биде донесена до новиот музеј на македонската борба, каде што ќе биде внесена во 19 часот и 30 минути од председателот на државата Ѓорги Иванов. Први низ портата Македонија ќе поминат 1000 деца, што ќе ја симболизира иднината на државата. Покрај спомениците на площадот Македонија ќе стојат актери во костими, соодветни на периодот во кој живееле историските личности, од Јустинијан I до Методијан Доновченто. На 40-метарската сцена на площадот ќе биде кулминацијата на прославата музичко-сценски спектакл Македониум, во кој ќе учествуваат над 300 уметници. По обраќањето на премиерот Никола Груевски, на площадот ќе биде пуштена грандиозната фонтана со споменикот Војна конј. Ќе биде изведена свечената песна Македонија од 20-тина естрадни звезди, заедно со хорот на македонската опера и балет, македонската филхармонија и танец, кои ќе бидат на сцената. Прославата ќе биде заокружена со голем музички хепенинг, на кој ќе настапат околу 90 пејачи или бендови од забавната и народната музика, кои ја одбележале музичката историја во изминативе 20 години. Центарот на Скопје ќе биде затворен за сообраќај.